За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите шницли од пиперки. Во тава за пржење на огањ ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме пиперките. Доматите ги сечеме на половина и ги рендаме на покрупната страна од рендето. Во друга тава за пржење на огањ ставаме масло да се загрее. Во тавата ги додаваме изренданите домати. Испржените пиперки ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Доматниот сос во тавата го посолуваме. Го нарасуваме со мелен црн пипер. Испржените пиперки ги лупиме. Потоа им ги отстрануваме рачките и семките. Пиперките ги мелеме во машина. Откако доматниот сос ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од огањ. Во тенџере на огањ ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме мелените пиперки. Посолуваме. Откако течноста ќе испари, го тргаме тенџерето од огањ. Во тенџерето ги додаваме лебните трошки и брашното. Едно јајце кршиме и го додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Преостанатите две јајца ги кршиме во длабок сад и ги матиме со вилушка. Потоа со намрсени раце земаме од смесата од пиперки и формираме шницли. Секоја шницла ја свалкуваме во брашно, во изматени јајца и во лебни трошки. Ги редиме шницлите на чинија. Во тава за пржење на огањ ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме шницлите. Испржените шницли ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Тавата со доматниот сос ја враќаме на огањ. Загреаниот сос низ цедалка го истураме во длабок сад. Од едната страна на чинијата за сервирање го сервираме претходно подготвеното пире. На другиот крај од чинијата со црпалка нанесуваме од доматниот сос. Врз сосот скалесто ги сервираме шницлите. Со гранче копар на средината на чинијата ги декорираме шницлите од пиперки. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-ина минути.